civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Јас би сакал да кажам неколку зборови повеќе од моето лично искуство и од моето од мојата лична позиција во поглед на ова многу важно прашање. Бев возбуден кога падна идејата на колегиум за организирање на еден ваков настан. Знаеме дека на 8 април сите ќе побрзаат да си дадат свои, би рекол, придонеси медиумски кон овој ден, да се пофалат па и да празнуваат, евентуално да прекршат некои од правилата за заштита од ковид кризата. Но затоа е битно денеска, барем 2 дена порано од тој ден, да упатиме еден аларм. Со сето уважување кон добрите и исцрпните информации за тоа што се прави или што се планира да се прави, јас би сакал да споменам неколку состојби општи во светот, а на тие состојби Северна Македонија воопшто не е исклучок. За жал, ни од далеко. Тоа што го гледаме ние веќе со децени, ќе зборувам за последните 30 години, гледаме структурна дискриминација на ромите, гледаме стигматизација општо прифатена од практично сите заедници кои живеат во нашата земја, гледаме насилство кое е и структурно, меѓутоа и насилство кое е проширено во соседствата, во заедниците и така натаму. Ова е една ситуација во која и на глобални нивоа гледано, гледаме широко распространета идеологија за расната доминација, за расната супериорност во однос на ромите. И тоа е уверување кое е проширено меѓу огромен број луѓе, како во светот, така и во нашата земја, во нашето општество. Знаете, можете да припаѓате на било која заедница, меѓутоа, знаете дека сте барем малку повредни од ромите. Тоа е уверување, тоа е идеологија, тоа е чувство на супериорност во однос на ромската заедница, колку и да се заедниците мали или дискриминирани од некои поголеми во одредени околности, дали на општинско ниво, дали на државно и така натаму. Ние наследивме состојби од еден 11-годишен режим во кој дискриминацијата беше државен систем. Тоа на по сите хоризонтали и вертикали беше воспоставено како принцип, како нешто кое го живеевме секој ден. Од тоа не можеме многу лесно да се извлечеме, и не можеме ни од далеку, ама баш ни од далеку, да се надеваме дека било каква владина стратегија или владени мерки, владени практики, колку и да се тие добри, дека тие можат да придонесат кон надминување на таа состојба. Зошто? Заради тоа што мора да се менува општеството, мора да се менува јавната свест, мора да се менуваат животните навики во кои длабоко вкоренета, уште еднаш ќе кажам, е идеологијата на расната супериорност во однос на ромите. Тука треба да обрнеме најмногу внимание. Тука не помагаат владини кампањи. Тука за жал не можат да помогнат ни невладините организации, бидејќи тие се затворени во својот меур, живеат од проект до проект, колку и да се посветени, а еден голем дел и воопшто не се посветени на ништо друго освен на проектите и тоа што произлегува од нив, знаеме сите што е, не можеме да постигнеме. Што значи треба да се направи? Концептот кој израсна од улиците на Скопје и на другите македонски градови за време на Шарената револуција, наречен едно општество за сите, стана стратегија на владата. Таа треба да стане државна стратегија и при тоа треба да се започне со имплементација на таа стратегија. Пред се во образованието, културата и медиумите, а се разбира економските аспекти во кои јас лично не се разбирам. Многу, меѓутоа, мора да бидат имплементирани. Но најмногу од се треба да се менува менталниот склоп, начинот на кој се размислува во поглед на ромите. Тоа што го гледаме ние 3 децении наназад во независна Македонија,
е политичко представување кое може да служи за пример во Европа, па и пошироко. Меѓутоа, што добивате вие со политичкото представување на ромската заедница? Добивате политички елити, интересни групи, кои всушност го мелат собственото гласачко тело и го подредуваат на интересите на тие што се поголеми и кои ја спроведуваат системската дискриминација. Заради тоа, политичкото представување, барем уште некое време, додека не дојдат нови генерации на политички репрезенти на ромската заедница, какви што, искрено ви кажам, во моментот гледам и овде, меѓутоа, за жал ги нема во оние партиски структури, оние кои се тркаат за власт, нив ги нема се уште, за жал. И политичкото представување, кое ќе стане вистинско политичко представување на политичките, етничките, културните, економските и сите останати, социјалните, образованите интереси на ромската заедница, која мора и самата да се бори за еднаквост, бидејќи ако не се борите за еднаквост, слобода и човекови права, вие нема да добиете никогаш ништо на тацна, колку и да е тоа напишано во Уставот. И откако ќе добиеме политички представници кои што навистина се интересираат за интересите на ромската заедница, за човековите права на ромската заедница, тогаш можеме да очекуваме некакво поместување кое ќе оди паралелно со искрените намери на било која структура на власт, во кои, еве, во оваа, да речеме, ека не се сомневаме, сепак ќе почне со искрени, конкретни, точно одредени мерки во кои ќе ги унапредува правата и исто така оние кои ги кршат тие права бескомпромисно да ги санкционира. Во тие два процеси кои мора да почнат паралелно, јас ја гледам перспективата и унапредувањето на човековите права. Се останато мислам дека нема да помогне многу, вклучувајќи ја дури и оваа дебата, иако мислам дека е необходно да правиме вакви дебати, па би рекол, би ги замолил колешките и колегите, барем еднаш месечно да обрнат внимание, најмалку еднаш месечно, да обрнат целисходно, посеопватно внимание на човековите права и слободи на ромската заедница. Во таа смисла, мислам дека можеме да постигнеме нешто. И се разбира да продолжиме како што секогаш сме биле како цивил присутни на теренот и секогаш отворени за било кое прашање, за било кој случај да го отвориме и да чукнеме на врата заедно со граѓанките и граѓаните од ромската заедница, на вратите на институциите, на вратите на медиумите, на училиштата, каде што, извинете, ама тие на место бидат образовни институции, многу често се места каде што се гради тој идеолошки темел кај децата, кај младите, кои потоа стануваат расисти. Јас мислам дека имаше добра поента предходниот говорник кој кажа, мислам дека беше Тефик, кој кажа дека неаме настани на ромски јазик. И јас би сакал да предложам следниот настан на цивил да биде на ромски јазик, а оние што не го разбираат да побараат превод. Без оглед на тоа каде се наоѓате на општествената лестница или во некоја државна структура или хиерархија, имате обврска да запомните еден факт, без оглед на тоа колку го прифаќате тоа или не, дека човековите права и слободи им припаѓаат на сите подеднакво. Тоа е после Втората светска војна утврден факт, тоа е темел на меѓународното модерно право воопшто. И имате ситуација во која морате тоа да го запомните и дека не можете на една заедница да ѝ дадете повеќе права, а на друга да издадете малку помалку права, заради тоа што ви се допаѓа или не ви се допаѓа тоа како изгледа, какви животни или културни или идентитетски обележија има. Човековите права и слободи, исто така, ова е втората порака, се нудат, се даваат и се ставаат на тацна само тогаш кога зад нив стои некој што сака да оствари некои други бенефиции. Човековите права и слободи се бараат и се земаат и се чуваат.
и се бранат. И третата порака е тоа дека се додека се бориме секој за своите човекови права на индивидуални или колективни нивоа, било како, во било која сфера, не мора да биде само етничката, се разбира не само етничката, се до тогаш политичките и другите центри на моќта ќе можат да профитираат врз грбот на оние што ги бараат правата само за себе. Заради тоа солидарноста е основен принцип во борбата за човекови права и слободи. И јас ги повикувам сите, сите што ќе го видат ова, да ги запомнат овие три работи, особено принципот на солидарност, а се разбира и да запомнат дека без оглед на тоа колку тие мислат дека можат да даваат човекови права, тие веќе им припаѓаат на луѓето. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.